Почитувани гледачи, добра вечер. Ново издание на емисијата Избор на народот, секој четврток во 21 часот. Поради преголемиот интерес за претходната емисија во која гостин во студиото на телевизија Сонце беше Страшко Лумчев пред десетина дена, имаме можност да продолжиме и понатаму со разговорот со него, онаму каде што застанавме. Изминативе десетина дена, многу звонеа телефоните во телевизија Сонце, што за реприза на самото интервју, исто така и барање да достаса до каналот каде што е објавено тоа интервју, а тоа е YouTube каналот Избор на народот. Сите оние што не го гледале претходното можат да го видат таму, како и сите останати и претходни емисии на телевизија Сонце кои што сум ги реализирал јас. Веднаш веќе најавив кој не е гостин и ќе му посакам добра вечер на господинот Страшко Лумчев од Македониумот. Благодарам на поканата, добро вечер. Господине Лумчев, многу голем интерес побуди претходното ваше гостување. Ние останавме недоречени за многу работи. Прекратко беше времето, па сметам дека дојде време за едно второ полувреме. Во ред, кога е во прашање, значи, македонското национално прашање, никогаш време доста и секогаш има што да се каже по однос на многу прашања. И ќе се потрудиме вечерва да надополниме од предходната емисија. Пред вас имате убава сценографија која донесовте. Да. Минатиот пат беше Македониум, вашето лого, сега овдека се 16 кракото македонско сонце. Да. Што значи оваа сценографија самата која што инсистиравте да биде поставена? Оваа сценографија е македонскиот национален символ, сонцето од Кутлеш. И го ставив овдека вечерва со цел да ги повикам сите кои што настапуваат по македонските национални телевизии секаде, да го користат ова, затоа што ова е нашето национално знаме. Начинот на кој што беше сменето и причините, ќе ги спомниме покасно. Имате, спомнавме за Семакедонскиот национален совет Македониумот во минатата емисија за 18 точки, ама само дел од нив успеавме да чепнеме. Еве да одиме на... Не чепнавме ништо, првата точка само е чепнавме. Да, прекин на преговорите. Да. Веќе одиме, втората точка само ја кажавте, околу враќањето на националното македонско знаме, сонцето од Кутлеш, за државно знаме на Република Македонија. Како ова би можело да се смени, кога за тоа нели пред се е потребно двотретинско мнозинство во парламентот или референдумско изјаснување? Знаете што? Македонија, од осамостојувањето навака, значи, македонските авторитети, македонските власти, без разлика кој на која позиција се наоѓа, се буквално изложени на притисоци, условувања, закани, да прифаќаат нешто што во нормални држави, ако се спомни, се оди затвор. Се случи прифаќање на некое си привремено име, кое што требаше да биде 3 месеци и кое што требаше да биде ратификувано како спогодба на првата и на втората страна и во Македонското собрание и во Грчкиот парламент. Јас знам дека Македонскиот парламент ја ратификува таа спогодба, ама не ми е познато ден денес, не сум слушнал, дека Грчкиот парламент има изгласана ратификација на таа спогодба. По автоматизам, прва причина за веднаш да бидат прекинати преговорите за името. Нема што да се преговара таму. Овие две прашања се заеднички заедно со грбот на Република Македонија. Се чини Република Македонија остана без својот грб, единствена од сите поранешни југословенски држави, а сите назад си го вратија својот традиционален грб. Национален грб. Национален. Србија. Преку Хрватска, само Босна и Херцеговина и Македонија останаа со некоја кованица на грб. Не може да правите компарација помеѓу Босна и Херцеговина и помеѓу Македонија. Тука мора да разграничиме некои работи. Босна и Херцеговина е некоја творба на некој заеднички договор на србите и на хрватите, која што се појавува со собствени граници во времето на Федеративна Народна Република Југославија. Македонија има
2500 години историја. Значи, работите не може да ги земаме така и ние не може да се ставаме во подредена улога и да се компарираме со некои кои што по склоп на некои случајности прифатиле или промениле вера, па од Срби или Хрвати станале некоја друга измислена категорија и така натаму. Зошто да спомнав, јас се извинувам што прекинав, да. Ја, ама видете една работа, но интересна целава. Македонија кога се осамостои од Југославија, го остави грбот кој што беше претходно, па до последно стоеше ѕвездата до пред некоја година. До пред некоја година стоеше дури и петокраката. Со петокраката. Така. Босна и Херцеговина и Македонија се единствени, намерно го спомнав тоа. Ајде ако Босна и Херцеговина е кованица, а Македонија е држава со векови наназад, постои како територија и како држава уште од времето на Александар Македонски, зошто е тоа што е актуелно во моментов со македонскиот грб и што тоа ни покажува на нас, македонците, овде во Македонија? За 26 години самостојност и македонска држава доживеавме да ни го оспорат името, идентитетот, да не втурнат во преговори. Доживеавме да ни го одземат и да не присилат сами да си го смениме националното знаме. Доживеавме никогаш земскиот македонски грб, златно-жолт лав со круна на главата, на црвен щит, никогаш да не биде ставен за државен грб на Македонија. Ова што се случува денес има своја, би рекол, предигра. Значи, ништо не е случајно. Политичките интриги, интересите на соседите, се вкупно земано, се нешто што нон-стоп некако ни се подметнува натре во нашето живење, во нашиот целокупен политички систем. Значи, имаме проблем, страшен проблем ние во државата. 70 годишна индоктринација на луѓе кои што важеа за авторитети во бившиот комунистички систем, во бившата, да кажеме, југословенска држава. За да таквите институции, значи зборувам сега за МАНУ, за Македонската академија на науки и уметности, си го покажа комплетното лице вчера и завчера. Не може таки фити од позиција на председател на Македонска академија на науки и уметности да излегува со таква изјава. Катица Кюлавкова и слични на нив да се дистанцираат од нешто што директно ни задира внатре во проблемите во државата. Ману, малку подосна ќе го оставим, уште малку да направиме слово. Овде ќе имам некое интересно прашање околу Македонската академија на науки и уметности, што таа всушност представува. Малку подобро тука ќе елаборираме, но мораме да одиме на следниот момент с проведување на попис најбрзо можно. Ние немаме формирано собрание на Република Македонија, значи ние имаме само конституирано, немаме дозавршено, доконституирано, немаме председател на собранието. Во моментов немаме председател на држава кој што е во Република Македонија. Да. Тоа е нонсенс. Немаме влада која функционира, немаме локална самоуправа која функционира, односно немаме ништо. Да. Во моменту во државата. И вие барате попис. Вака да ви кажам. Институционалниот систем во Македонија е раководен согласно уставните нормативи. Законската регулатива. Во моменти кога имаме политичка криза во државата, значи, согласно резултатите од последните избори, за кои што јас и предходната емисија реков и сега пак ќе повторам, повикав на бойкот, од причини што сметав дека избирачките списоци, такви какви што се, и начинот на кој што тоа беше концепирано, не може да даде релевантен резултат
Овде ќе ви кажам, од 90-та година навака во Македонија нема спроведено регуларни избори. А попис? Вклучително со првите избори од 90-та година. Како ќе го објасните тој еден парадокс? Па 90-та година ВМРО ДПМН имаше 40 пратеници. После тоа, за време конституирање на собранието на седница, стана 39. Голубовски се одели. Така? Кажете ми како е можно 40 пратеници Победничка партија да добие само во Западна Македонија, Скопје и Куманово, а во Источна Македонија нито еден. Како ќе го објасните тоа? Очигледно таму комунистите се уште имале... Не, не, како ќе го објасните тоа? Ајде, кажете ми комунисти на Македонија, која е логиката партија за демократски просперитет како заеднички чинители во тогашните избори, очигледно значи, подобро работиле во Источна Македонија? Се што се случува во државата, се случува заради некои добро синхронизирани упади, би рекол, од надвор, во кои се користени луѓе кои што се овде на позиција. Имаме еден таков во емисија, мислам, спомнавте пример, ќе го дадете, ќе спомнете и уште неколку минески ве повлечам. Се, аз колку ќе спомнам, имаме... тоа е друго прашање. Меѓутоа, македонскиот народ мора да види кој во овој момент ја блокира комплетната држава? Кој го блокира функционирањето на македонската држава? Која нападна државата? Кој убиваше во Македонија? Жал ми е, тие работи мора да се кажат. Ги отвараме полеки. Еве вакво, што 10-ти на минути ќе позборуваме. Јас би сакал да се задржиме околу на почетокот околу македониумот и прогласот со 18-ти точки. Па после тоа ќе отвориме прашањето. Ревизија на сите штетно подпишани договори во име на државата од 90-та година на наваки, и нивно еднострано поништување. Да. Кои се тие договори, освен меѓународните договори за менување на името? Па сами ги рековте, еве. Тоа е еден, нема повеќе кога што знам. Па ќе се поништи одлуката, собраниста одлука за смена на државното знаме. Националното знаме ќе се врати. Се што е направено, значи, тука не само по тие круцијалните прашања. Збораме за продажбата на големите македонски фирми, кои што беа обществен капитал, на странски демек инвеститори. Тука ги ставаме Окта, ги ставаме Евана, денешна, тогашна електродистрибуција, електростопанство на Македонија. Значи, и сите останати, тој ќе мора да претрпи ревизија. Не може за багателни цени некој да купува такви компании и истите тие денес да бидат користени во насока на финансиско отепување на народот. Ревизија на приватизацијата. Значи тие странски компании си ги гледат собствените интереси. Нив не ги интересира народ во Македонија како живе. Потоа барате ревизија на приватизација, се извинувам, на обштествениот да, капитал, како да, и купопродажните договори. Ова го споменавме за кога продажните договори на македонските. Ревизија на приватизација, ако ви текно, имаше една иницијатива за носење на закон. Јас колку што се сеќавам, 2004-2005 година, 2006-та, непосредно пред ВМРО да поменете дојде на власт, беше експлатирана оваа приказна, како приказна која што би требало да се отвори. И некако сите ветуваа дека ќе отворат, ама не е отворена. Па, прашањето на приватизацијата на обществениот капитал задира малци во едно прашање кое што пред некој ден го чепнавме, значи во делот на системот на рушење на македонската држава. Оној премин од национален во граѓански концепт. Разбирате? Значи таа шема на испумпување на капиталот од тие обществени фирми и после тоа со истите тие пари некој да ги купува тие фирми, да ги приватизира, а во исто време да обрка народот на улица, предизвика лавина од стечајци, од технолошки вишоци, од луѓе без работа кои ќе остана. И тоа го извади народот на улица. Имаше жртви. Значи, начинот на приватизирање е криминален. Тоа не може така да биде. Никој не ги праша работниците, народот, никој не го праша во тоа време.
колку има вложено, дали го следува дело тоа. Значи, таа власт тогашна на Бранко Црвенковски буквално го уништи македонското стопанство, македонската економија. Го исцрпи целокупниот финансиски капитал. Тука ќе дојдам до едно прашање, вака накратко само блиц правиме комуникација. Договори, односно тоа е по законот на Анте Марковиќ кој што важеше од 89-та година, 91-та. Сите држави кога се осамостоја го сменија, го расчистија, посебно Словенија тоа на перфектен начин го работи, го сработи. Додека Македонија и Србија остана единствени кои што се водеа по тој закон на Анте Марковиќ како нели голем закон кога добро, Анте Марковиќ, можевме многу да направиме Анте Марковиќ, ако гледаме државниот капитал, од денешна да го направиме акционерски друштва и да го растуриме кај акционерите. А при тоа вработените не беа поучени што значи акција, веќе знаат, ама тогаш не беа. Тоа се води некако како некое време на нејасни случувања. Ми Анте Марковиќ го спомнуваме овде, Југославија се растори, Анте Марковиќ не беше премиер на таа бившата СФРЖ, која што го носеше тој закон, меѓутоа пипците на Анте Марковиќ останаа овде во Македонија. Немојте да заборавите, тие реформските сили на Анте Марковиќ, Стојан Андов. Стојан Андов беше да, во сојасно реформски сили тоа време, да. Вак, барате поништување на рамковниот договор, ревизија на имотите на сите македонски политичари и ревизија на македонското културно наследство. Да. Рамковниот договор и договорите од Пржино. Рамковниот договор веќе не е преточен во Устав. Целосно, скоро. Остануваат уште два подзаконски акти кои што во моментот се бара законот за јазиците, да се донесат. А договорот од Пржино, како што гледаме, не целосно ратификуван. Немаме собрание врз основа на тој договор од Пржино. Вака, како што стојат работите... Ќе се состави собранието, најверојатно ќе падне најверојатно пред да се конституира собранието, ќе имаме уште еден анекс на тој Пржино. Јас, ако се сеќавате, ви спомнав. Значи, работата некако се врти кон ставање на уште некој подпис. Меѓутоа, ама искрен тој сигурно да бидам... ќе биде условен со уште едно со последниот момент на македонската националност и идентитет името, да не биде таа приказната. Вака да ви кажам, значи се што се прави во државата се носи во таа насока. Колку криминалците Македонија... од сите страни за да се ги спасат собствените кожи ќе направат толхав хаос за да не бидат гонети и притоа да направат приказна со која што во тој хаос ќе се смени она што е наше свето, тоа е македонското име. Затворајќи се зад платформата на албанците за зборување на албанскиот јазик. Дека секој што се огрешил према државата и према народот, ќе се одговара. Кој сака нека биде. Од која партија сака нека биде. Најмалце битно. Значи, имаме погрешно ведување на нештата во државата. Се се гледа низ призма на двајца луѓе. Или си за едниот, или си за другиот. Државата, нацијата, се стават во некоје второ степено ведување. Не можам да сватам една работа. До кој степен сме ние доведени? Какви се овие термини што се користат на секаде по јавните гласала? Какви граѓани? Што е тоа граѓански систем? Па тој граѓански концепт директно го ништи македонскиот национален концепт кој што беше во Уставот од 91 година. Поточно, решето го направија Уставот. Во Уставот од 47 година, не од 91. Па веќе ви кажаме да еден вака еден куриозитет. Во Скопје бев. ВМРО ДПМН требаше да има митинг во Лептокарија. Карпош 4 или така? 3, како му доаѓа. Отидов да слуштам во живо што се кажува од страна на Груевски. Двете први реченици, се ќе оцитирам. Добро вечер,
граѓани и граѓанки на Република Македонија. Нешто несвојствено за митинг на ВМРО. Реториката е променета. И ајде си реков, нели, втората реченица што ја изусти беше ме обвинуваат дека сум македонски националист. Разбравте? Може да толкуваат гледачите како сакаат, јас нема да толкувам ако сакате. Вие протолкувајте го. Многу е интересна да како игра на зборови. Дека сте македонски националист, тоа би требало за секој еден македонец да биде комплимент. Значи си ја сака нацијата. А него го обвинувале. Добро, не му рекле македонски шовинист, па да може да се враќи од тоа. Тоа е друго прашање. Па, некако кај нас се мешаат националисти и шовинисти, очигледно не знаеме што е нација, да. Што е шовинизм. Тут, кај нас е проблемот во, предпоставувам, образованието, кое што ни е срозано до максимум, што, не знаеш што е националност, проблемот, национален идентитет, шовинизм и... Како и да ги вртиме работите? Фашизм. Како и да ги вака концепираме, ја, на крај се сведува на едно. Јас се обидувам овде да релативизирам малку за да идеологијата напориме. Не постои во Македонија веќе, во политичките партии. Не постои. Нема. Се согласуваме. Ревизија велите на македонското културно наследство и ревизија на имотите на сите македонски политичари, да, во земјава и странство 90-та година па намаќа. Нашите политичари се релативно сиромашни, кои ќе ги видите анкетните листови. Да, да, да. Многу сиромашни. Ама видете ги анкетните листови кои што видите ставили вака во собрани. Анкетниот лист кој што они го пополнуваат е играње играчка со државата. Да не се лажиме. Знаеме кој беа 90-та година, знаеме кои се денес. Нека дојдат и светски експерти по економски прашања, верувате ќе се крстат. Толку капитал да се натрупа, да се набилда толку капитал на приватна сметка, милиони, милиарди, тешки. Тоа се пари на народот. Тоа се пари кои што едноставно народот денеска е доведен во ситуација да преживува. И тие што се на работа земат плата, трети, четврти, петти, до десети парите ги немат. Ние сме шампиони во преживување. Добро, не сме само ние, предпоставуваме значи, и други. Значи, статистички гледано, убедливо најсиромашната држава во Европа. Катастрофа ни се случува. Значи, упорно се тера тој еден шаблон, значи, на осиромашување на народот, на притискање на народот. За сметка на тоа, поединци, групација на луѓе се богати, до безсвест, не знаат за доста. Имаме сега една интересна тема, веќе доаѓаме и кон овој сегмент околу парите, но тоа е 11-та точка. 10-та е ставање крај на фалсификатите поврзани со македонската историја и култура. Да. Кој не ги прави нас фалсификатите? Самите ние? Прво, соседите. Мислам дека никој не може да ви направи фалсификат прво, ако соседите. Вие самите не си го направите. Прво соседите. Значи, индоктринацијата во Македонија е започната пред 150-200 години од страна на инфилтрирани елементи од соседството. Значи, не заборавајте една работа. После Букурешкиот договор, значи, после петиполвековно робство од страна на турците, после Букурешкиот договор, Македонија е претворена во српска пановина, јужна пановина, попови, даскали српски, население носено тука. Смените му се преземињата на македонците, знаете тоа? Балканските војни. Еве случајот кој Максолан што беше со споменикот преди колку, 6 месеци дали има. Никој во Македонија да не каже дека од тиквешко 4.500 луѓе се погинати во таа борба.
Добро, има втикашко негде во некое село и така натаму песната за децата. Може ќе ги посетите. Песната е едно, што пише во учебниците. Епа добро, учебниците значи, не се прават проблем. На песни. Учебниците не се прават на толку историчари, традиција. На толку историчари, значи се признава вистината која што е наметната негде од страна. Дури доживеавме сега пред брзо време да биде оспорован Кочо Рацин од страна на некој си учен и преучен Цветин Чилиманов, како се викаше. Ако се сеќавате. Ги следиме работите. Како ќе ги вратите, стварно ме интересира, украдените пари во име на народот, во буџетот на државата и поништување на сите законски нормативни акти донесени од парите кои потикнаа сиромаштво и беда на народот? Мислите дека е тешко? И виновниците да бидат извезени пред правдата. Јас би реков на претходното интервју дека додека Груевски и Заев се начело на двете најголеми македонски партии, мир во Македонија ќе нема. Така ли беше? Така беше. Зошто го велам тоа? Премногу коинцидираат некои работи. Како ќе ми објасните вие мене сега? Еве, хипотетички да гледаме на работите. Заев повторно го оживеа Никола Груевски со последното што се случило сега со албанската платформа. Му го крена рейтингот. Или албанците му го крена рейтингот на Груевски, може би. Во ред, нека биде така. Што се случило во државата? Се аболираат, се прогласуваат аболиции. Сами се пробива забава за народот до безвест. Слушајте овој што рекол, слушајте оној што рекол. И целта е да не се вратат парите назад. Имаме многу странски инвестиции. Таква ниска реторика во време на предизборна кампања. Едниот да вика ќе ги дигнеме наклоки, другиот ќе јадал живи луѓе. Тога нема во светот никаде. Ниско е нивото на политичка култура и кај двајцата. Гоша шардисаа народот со разноразни аналитичари по телевизиите. Секој си кажува како ќе му текни. Па имаме бисери невидени. Од страна на таа на Каракамишева за љубовна нереализираност на младите, затоа бегали од државата, мислам. Каде води сето тоа? Никој не сака да ја каже вистината зашто бега народот од тука. Не гледа екзистенција, не гледа иднина. Укинување на аболицијата како правно средство на амнестирање... Апсолутно. Многу добар механизам на председателот на државата. Да, со еден потек. Се става крај. Поништување на амнестијата на Учак и нивно спроведување пред лицето на правдата за злосторството према македонскиот народ, да. И така натаму. Амнестијата на Учака предпоставувам за оние 4 случаи кои што беа 2002 случаи во 2011 година. Амнестијата на Учака подразбира таму како што е напишано, значи беше амнестирано комплетното тело на Учака кое што е нападна државата. Амнестирани се сите. Имаше и некоја квази предавање на оружје, ако се сеќавате, демек се разоружуваат. Колку се разоружени они денес, што мислите? Сигурно толку колку што предали оружје. Па од каде излегуваат сега сите овие арсенали што ги наоѓа МВР? По Чаир, по Арчиново, ти реков ми рече таму. Ловџи и многу. Така, да. Поништување на амнистијата на УЧК. Каде се бранителите, да ги спомниме бранителите? Да, во суштина е... Што се случило со тие што ја бранија државата? Има некоја статистика таму дека веќе има извршено преку 30 самоубиства. Тоа имаше пред некоја година поствоен синдром, се обидува да го кажа. Се во ред, тој поствоен синдром го има после секоја војна. Значи, секој човек, посебен карактер, секој различно ги прифаќа некои работи. Меѓутоа, прашањето е тука како државата реагираше на сите тие работи. Луѓето кои што беа бранители 2001 година, вистинските, многу од нив ги познавам лично, дома седат, немаат пари, леп да јадат. Во суштина, повеќе самоубиствата се од сиромаштијата и од
стравот дека ќе останат на улица, отколку од поствојниот синдром. Иако тоа се обидува да го направат како поствоен синдром, си давам за право почитувани гледачи да дам мој коментар, бидејќи ова лично и мене ме погодува. Не правиш голема грешка. Што можат по другите телевизори скоро целовечерни вести да поминат во коментари на еден водител? Не е спорно за една-две реченици. Носење на закон за бранителите со кои на истите ќе им се дадат посебни права за заслуги во одбраната и државата. Ние имавме, ако ви текнува закон непосредно пред, може би, година дена, во која што последните бранители, последните луѓе кои што биле во војната или биле професионални војници, па ги вработувавме, па им се најдоа работни места по портирници и така натаму. Ме навлече, ќе ти кажам еден податок сега, мислам... Добар дел луѓе кои што ги знам, кои што беа во полициските сили, во армиските сили, некои во специјалните единици, денес се во бегство. Надвор од државата. От кого бегаат? Заради прогон. Заради местенки. Само во Македонија има бесконечно продолжување на мерка притворот 30 дена со години. Е, Горан Стојков земи го пример. 3 години го држаја во притвор, докази немат. Колку се такви случаеви? Само заради тоа што политички или било како не му одговарат на некој што е на власт. Тоа не е нова метода, тоа е метода користена уште од времето на... Ама не може тоа да се користи до бесконечно? 30-те години во минатиот... Мерка притвор се знае зашто се одредува. И правно и административно гледано. Заради оневозможување на осомничениот да делува на сведоци или да оневозможува, значи, да изнесат, да излезат на површина докази и така натаму. Не може ти човек да фрлиш таму во притвор и да го остаеш со години таму. Значи, и делото нон-стоп да се лечи по судови, на... одлагање 1, 2, 3, 10 и така натаму. Меѓу од овие 18 точки можете да додадете 19-та точка враќање на правниот систем во Република Македонија, бидејќи веќе отиден не знам каде. Укинување на етничките партии на малцинствата доколку сакаат да членуваат во партија? Да. Се дозволува да членуваат во други партии? Да. Станува збор за укинување на малцински малце политички партии. Малце е по-комплексно прашањето, дозволи ми, како Бугарија и Грција. Повелете. Уште пред 2 години напиша во една колумна дека во Македонија функционира бинационален систем. Иако, де факто, ние сме парламентарна демократија. Така. Тој бинационален систем е дел од планот кој што го спомна. Значи, за разградување на националниот концепт и приближување и втурнување полека во уставни рамки, во законски рамки, значи, граѓанскиот концепт. Значи, двете најголеми македонски и двете најголеми, условно кажано, албански или партии на македонците со албанско етничко потекло, цело време комбинираат, цело време составуваат влади. Ако не едните, другите, ако не со овие, со оние. Дури дојдовме до сознание да во време на премиерско владење на Груевски, да имаме изјаснување од страна на Али Ахмети како премиер на албанскиот дел од владата. Кај води сето тоа? Многу назад вративте. Значи, не може луѓе да бидат водени како запостени во одредени министерства, цели списоци да има таму, да примат личен доход секој први и втори, народни пари, а да не знат кај му е работното место. То се тие истите што ја нападнаа државата, што убиваа во државата. Од каде тие толкави привилегии? Зашто? Која е цената за сето тоа?
барате носење на закон, односно измена на законот за јазиците, барам според мене, носење закон со кој единствено македонскиот јазик и неговото кирилско писмо се службени во Македонија, да, на територијата на целата држава. Да. И нормално сите кои не ги почитуваат носат законски санкции. Ова значи ревидирање на уставот, членот 7, ова значи, ова значи враќање на уставот од 91 година. Со тоа што тој термин кој што таму постои државјани, мислам граѓани, ќе се замени со државјани на Република Македонија. Тој термин граѓани треба да се исфрли. Формирање на Министерство за иселеници како да промена на начинот на гласање на иселениците и да се воведе гласање во црковните општини каде што живеат надвор од државните служби, под надзор на државните служби ангажирани за тоа. Формирање на Министерство за иселеници. Македонската држава. Години, македонската... Самостојна македонска држава. Никој не се осуди да формира Министерство за иселеништво. Имаше. Ако каде? Текнува, кога? Мартин Треневски беше министер за иселеници. Зашто е поништено, ако го имаше? 98 до 2000-те. Една работа да ви кажам. Денес дека... со овој систем... Ја... Се извинувам, може да имаше Мартин Треневски, ама знам дека имаше министерство за такви иселеници. Со овој систем, на гласање на нашите кои што живеат во странство, излегуваат некои фрапантни податоци. Во Австралија имале право на глас, значи иматели на македонски патни исправи кои со право на глас биле 536. Тоа ми е едно друго прашање кое сакам сега да ви го кажам. Ајде малку теорија на заговор. Ќе им дозволиме на македонските селеници да гласаат, да, во Македонија. Повелете, пријавете се за гласање, тие се пријавуваат и во суштина ние како ама Македонија, не, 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 како македонски кое, народ. Која е финтата? Која е финтата? Се обидувам да ви дадам со... Да, одете, гласете во конзуларните и представништва и во амбасадите. Сега, кој ви е теоријата на заговор мојата лична? Што се случува? Одете македонци, гласете во диаспората, пријавете се, тие се пријавуваат. И утре ние велиме, ние имаме македонци раселени, не знам, во Америка 500, 600, 700 илјади, во Австралија 400 илјади, во Канада 300 илјади, а тие за гласање се пријавиле 500, 600 илјада луѓе. Значи, тоа е официјален документ на државата во таков да случај. Како кога ќе отиде македонскиот председател во Обединетите нации да каже колку македонци има надвор? Ако се сеќавате, некаде 90-та година постоеше некоја си матица на иселеници. Да. Државна, под државна капа беше. Таа матица на иселеници, така како што функционираше, не функционираше во насока на обединување на македонскиот народ кој што живе надвор од државата. Целта на ова прашање, кој што не го потекнавме, ќе ви кажам која ни е замислата, значи, државата апсолутно може, кога знае да ги собира тамо по црковните општини и да му држи говори, да бара нешто од нив, така ќе знае да организира комисии, изборни комисии, кои што ќе му возможи на луѓето да си гласаат во најблиската црковна општина таму кај што живеат. Не може некој да помине илјадници километри за да оди во амбасадата за да гласа. И ти да си нема да одиш. И последното, ви обновување на задолжителниот воен рок од 6 месеци заради обновување и зацврстување на македонско безбедносниот одбранбен систем. Комплексно прашање кое што задира во нешто што целокупно гледано пред се, ако се опфатат оние услови, критериуми кои што беа поставувани од надвор по однос на македонската војска пред се, заради реформи, заради ускладување со системот на НАТО, заради нашите барања за приклучување кон НАТО, на крај се сведе дека ние немаме војска. Се сведе дека нашиот безбедносен систем, воено-разузнавачки, е скрос растурен до тој степен со вметнувањето на
овие борците за човекови права кои што беа 2001 внатре во самиот систем, значи ги има денес во агенциите за разузнавање, во ДБК ги има, во војска, во полиција и така натаму, чиста бројка не е мала. Ние веќе имаме проблем сериозен во државата. Значи, тоа едино може да се исправи со тоа што во претходните точки го напомнавме, тие луѓе ќе мора да бидат тргнати од тоа. Каква е социализација? Па тој пукал во државата, убивал. Тој треба да одговара. Местото му е во затвор. Не да го наградиш или да го правиш човек допрва. Тој да бил човек, немаше да го прави тоа што го правил тоа го тогаш. Ние мора да формираме безбедносен систем кој што ќе биде константно способен да ја брани државата. Децава денешни не знаат пушка како изгледа, не знаат да ракуваат со неа. Се надевам дека оваа ваша декларација најверојатно ќе биде прифатена од дел од македонските политички партии, предпоставувам до нив е направена. Имавте ли некаков одзив ова кога го објавивте до сега? Има одзив, како не? Кој е одзивот на Македонската академија на науките и уметностите? Бидејќи оваа декларација по многумина треба да ја создава институцијата Македонска академија на науките и уметностите, а не се Македонскиот национален совет. Таму се во таа Македонска академија на науките и уметности доктори на науки, историчари, секакви луѓе, од секакви професии. Се занимаваат со дневна политика. Ама извинете, за председател е поставен економист. Таки фити не е лицето кое што треба да ја води Македонска академија на науки и уметности. Македонија има вредни луѓе. Кои што за жал немаат пристап таму. Има нешто друго што е спорно тука по однос на ова прашање. Зошто никој не каже дека во Македонија функционира паралелна академија на науки и уметности? А албанската академија на науки и уметности, која претходно не споменавте. Не е албанска. Таа е на овие албанците, македонските државени кои што живеат во Македонија, паралелна имат. Која е целта на постоење на такво нешто? Иако е неформална. Што се сака да се постигне? Премногу граѓанштина во нашите учени глави денеска. Многу космополитски гледат. Толку космополитски да веќе државата решето ја направија. Ја губиме државата. Сите придобивки досега што се создавани, уште значи од векови наназад, па и со АСНОМ, денеска се сведени на нула. Имаме 10 минути, а јас малку ќе ја продолжам емисијата. Морам да ви поставам сега неколку други прашања. Ајде накратко да ја искоментираме албанската пратеничка ДОДА која имаше. Што има таму да се коментира? Нема што да се коментира. Ние треба државата да ја коментираме тука. Албанското прашање? Не, за овој случај кој што ми спомнавте. Повелете? Месила ДОДА се вика таа. Та господја родом е од Дебар. Албанка, по вероисповест, католик, јас колку шо научив. Иселена е во Албанија, била таму ТВ водителка шо била, била во некоја партија, не знам која, сега била во партијата на Салим Бериша. Доаѓа во Дебар, фрла со дрва и камења по државата, повикува на војна и нашата држава, нашиот безбедностен систем го нема нигде. А дипломатијата? Каква дипломатија? А моментот на персона на оградата прогласување? Па тоа го кажав некни. Таа жена е типичен провокатор, одработува за одредени цели. Неслучајно е одреден моментот. Да ве прашам, зошто не е реагирано во моментов? Па тоа го зборам цело време. Проблемот е во државата што дозволува такви да влегуваат тука и да прават 300 проблеми. Кој раководи во моментов со државата? Не знае. Па да ти кажам право, во случај, значи имаме неконституирано собрание, немаме председател на собрание, имаме некоја влада таму
чисто техничко премиер, која држава и името не му го знае, го нема човекот, едноставно не се појавува. Добро, тоа е техничка влада која треба да биде сметководител. По логиката на нештата да исплаќа субвенциите, последно им дозволија. Дури и во кризни моменти за државата, политички, безбедностниот систем мора да функционира. Тој не е создаван од вчера и од некни. Имаме технички министер за внатрешни, технички министер за одбрана, врховен командар. Што сакате да кажете? Во Дебар нема полиција? Не може да има. Сигурно има полиција. Нема разузнавачи во Дебар. Тоа го има сигурно, туку треба да има командна активност. Некој некому треба да нареди нешто. Политичката криза која се случува во моментов. Државата требаше да реагира уште од моментот на излегување на таа албанска квази платформа со демарш до Албанија. Па и по цена да се протера албанскиот амбасадор во Македонија. Не може мешање во внатрешните работи на државата. Има начин, има протокол. Како тоа се прави? Албанската држава, велите, се замешала да. Во Македонија. Најдиректно. Најдиректно. Одговорен е министерот за надворешни работи за тие приказни и председателот на државата. Колку ја што се сеќавам, председателот на државата немаше реакција за таа платформа до кога беше таму, 29 јануари. Председателот на државата, ако му се анализират постапките, излегува дека она што го прави, точно во одреден момент. Имавме криза. Народот беше на улица, шарени, дом, секакви имаше. Излезе овој, со еден проглас, аболиција, завршена приказна. Народот по дома, 50 и кусур аболирани, тие што обвинуваа од другата страна, се ќутат и сето завршено. Еве ви сега пак иста ситуација. Тргна на конференција меѓународна во Азербејджан и денес се враќа. А требаше да оди во Австралија. Ќе замине за Австралија? Значи, него поставувам прашањето дали он требаше да оди во Азербејджан во оваа ситуација, во државата или не. Тоа е друго прашање. Зашто се враќа? Толку влијание има Европската Унија и Хан врз него да може да му кажат врати се во Македонија? Хан ќе се, Хан ќе иди? Што е следно? Какви притисоци сега спрема да кажем? Пак ли ќе подпишуваат пржено анекс, број 3? Кога го очекувате? Во вторник е Хан, во среда да имам такво нешто, веќе другата недела? Па не знам, ќе видиме. Значи, они се договарат, ќе се карат. Ќе го ошетат народот по улица и на крај ќе се седнат, ќе се испотпишат таму договор и се е завршено. Доследно ведување, после 6 месеци. По потреба. Септември. Так. Ќе биде следното ведување. Некаде по наредните после... избори. И повторно предизборна реторика. Март 2018. Април. Да. Заедно и нонсто продуцирање проблеми и дестабилизација во државата. Новата широка коалиција има неофицијални информации. Која е таа широка која што би требало да се направи, ќе биде во фаза на момент наменување на името. Го очекувате ли ви ова се шпекулации кои што се шират низ јавноста? Таа агенда во, за промена на националниот идентитет на македонците постои уште од моментот на прифаќање на преговорите. Пред година и пол, може би и две. Октомври 2015. Значи, тоа го напишав јавно. Се што ќе се прави, продуцирање кризи, контролиран хаос и сите други работи, на крајот треба да резултират со промена на името на Македонија. Мојот проблем е следното. Која е таа дрскост, безобразлук, председателите на политичките партии да се земат за право да преговарат за работи на кои што не смеат ни да помислат. Од каде тоа право? Што ќе каже? Го избрал народот? Чекај бе малце, народот не те избра тебе, за ти да преговара за името.
Народот не ти избрал тебе за ти да го владееш. Народот ти избрал за да направиш подобро за државата. Да ги унапредиш работите. Па и политичките односи. Овие кои како иди на власт, трчат поскоро да се најдат спаринг партнер за карање, за расправање и за дневно политичка шема. Колку Македонија има национален интегритет и така натаму, многу прашања не одговорени. Имавте таму едно досие кое знам околу проблемите кои што се случуваат во Македонија. Ајде да го отвориме тоа досие, па после јас ќе одам со останатите прашања. Okay. Имате некоја приказна која што тука ја носите заедно со вас. Па живо ме интересира за што станува збор за целокупната македонска политичка ситуација. Народот наш да дознае што е она што во моментот се случува и кои се главните актери на играта. Еве која условува Македонија. Која нападна државата? Обработен агент на УДБА и на КОС, на бивши југословенските служби. Уште од 81 година. До 97. Али Ахмети. Застапува голема албанска агенда, а од друга страна тука излегува дека се работува со српските служби. Кој е доказот за таа приказна? Имаш ли, има ли некои... Па еве ви документ. Еве повелето. Читајте. Што повеќе од ова? Еве ви и друг документ. Имавме лустрација во Македонија. Што лустрира? Кој лустрира они? Најверојатно кодошите на македонскиот народ. Тие што го кодошиле комшијата. Не може вакви луѓе да раководат политички партии. Овој човек не прави арно. Ово е напад на државата. 68 фамилии македонски се завиени во црно. Но овој треба не да му се забрани политичка дејност. Овој треба да одговара, затвор треба да оди. Вистината е таа. Што правиме со приказните за делот борците на она кои што беа дели од високи државни функции, зборуваме за министер за одбрана? Директно дезертер од македонската армија. Дезертер од армија е тој, Талон Џефери. Што со него? Ме интересира, повторно се споменувал како можен председател на Собранија на Република Македонија. Денес ке излезе за еден селосно. Таков човек, кој што бил дел од тие структури, значи истото што го реков за овој елемент, истото важи и за овој што спомнавте. Министер го направија за одбрана. Човек што ја нападнал државата. Мислам дека 2011. Сега година, го токнат за председател на Собрание. Да. Пајде да земе вака вообзиредна работа. Председателот на Собрание го мени председателот на државата во случај кога председателот на државата е невозможен да ја врши функцијата. Од било кој причина. Втор човек во државата пустав е председателот на Собрание. Така. Значи, тука ќе завршиме. Што значи тоа? Дека информациите кои што ги има Држава. Со 20 председатели, едниот е јасен атентат, за другиот се още се шпекулира, меѓу тоа податоците излегуваат на површина. И сега ќе дозволиме да виси и третиот председател. Јасно зборувам. Значи, Ѓорги Иванов е председател на Република Македонија во овој момент. Каков и да е? Он по вокација е институција. Така. Значи, во оној момент, кога безбедностите служби ќе донесат процена дека неговиот живот е загрозен, треба се преземат мерки. Во нашава држава тоа го нема. Мене ми е чудно неговото патување во Азербејджан. Многу ми е чудно, ви кажувам најотворено. Од која смисла чудно? Од кој аспект чудно? Неколку пати го споменавте. Од човечки аспект. Ставете се вие во таа позиција. Председател сте на држава,
Државата ви е сета во хаос, институциите на системот скрос, значи, не постојат, народот ви е на улица, а вие ќе одите таму на некоја си конференција. Ќе одите ли вие да сте на негово место? Зависи колкава треба дневница да биде или што треба да одработа. Тоа е ваше интересот на државата? Јас не би отишел. Во моменти, кога секој ден имаме притисоци од надвор, и од Албанија, и од Косово, и од Србија. Единствено, добро, бугарите пробуваат нешто да влезат во игра и они преку електронските сајтови, грците молчат. Сте приметили дека грците веќе со месеци молчат? Мос мора, никој ништо не збора. Го има ли некој поставено тоа прашање во Македонија? Зошто е тоа така? Очигледно не сака да... Ама имаме друга работа. Изјава на Лавров пред колку? 6-7 месеци? Дека постои опасност од поделба на Македонија помеѓу Албанија и Бугарија и дека работите одат во таа насока и дека Русија како стратешки партнери ги има на Балканот, Србија, Грција и така на таму и... Кај боли тоа? Инсталира војна база во Ниш. Добро, имаме една на Косово, една во Ниш, кај нас е центарот на ЦИА. Да. Каде сме ние во прашањето? Зошто никој не се научи за 26 години да игра? За 26 години македонските политички елити, такви какви што се, ја оставија државата без пријатели. Ние немаме пријатели на двор. Нема кој да застане зад нас. Господине Олумчев... Дури и во политиката се знае како одат работите. Мора да имаш пријатели. Без пријатели ти си едноставно тргнат настарава. Господине Олумчев, тука не дека планирам да го завршам овој наш вечерашен разговор. Се надевам дека кажавме доста работи, народот предпоставуваме доволно умен за да разбере меѓу редови сето она што сакавте вие да го пренесете преку нашата емисија. Се надевам дека бевте задоволни од просторот кој што ви беше поставен. Повелете. Не може. Значи, државата да функционира по типот дали си за Груевски, дали си за Заев. Имаме ли чаре? Имаме ли можност да излеземе од оваа криза? И дали треба да повикаме на дел од македонците кои што се надвор од Македонија? Реков војно интервју. Избркани од нашата држава. Значи, не избркани, него едноставно ете, не ги сакат. Нали е дојдено време тие да се вратат назад со целокупното искуство, капитал. И тоа како? И тоа како? И лекција ќе му одржат на овие, што беа за овие 26 години на позиција во Македонија. Лекција од патриотизам. Се надевам, господине Олумчев, дека... Пазете една работа, не може. Дете, тоа е дете. Завршува факултет 23-24 години. За два месеци веќе го гледа станал министер. Он нема никакво животно искуство. Врска нема од животот. А треба да раководи со државата. Со министерство. Затоа сме до тука дојдени. Тие луѓе што вредат, се тргани настрана. Ставани се по случај на избор. Секакви. Министер го брка полиција со кола, бега, се крие. Кај го има тоа? Господине Лучев... Детски работи. Ви благодарам на гостувањето, отворивме повеќе теми. Се надевам дека вистинските македонци, македонци кои што ја чувствуваат Македонија за своја држава, без разлика дали се албанци, имаме такви пријатели кои што еве се направи едно истражување, не знам дали знаете, а албанци да го направи истражувањето, прашањето беше вак. Сакате живот или сакате албанска платформа? Добро. Резултатот е поразителен. 74% од нив одговориле дека сакаат живот. Само 26% од албанците етнички застанале за албанска вчера, платформа. Вчера беше прочитав едно отворено писмо од сопругата на Бени Шакири, овој пејач. Пејачот. Толку јасно напишано. Значи, сите овие гужви ги прават вакви структури, вметнати и ставани на позиција. Не постои нормален човек во светот кој што сака војна.
во име на некоја си мегали идеја. Која што никогаш нема да се оствари, но добро е. Која е поентата? Еве ќе дојде до тоа. Контролирана криза. И што после? Намалување на популација. Луѓето денес сакаат нормален живот. Никој не му задира на албанците кои што се македонски државјани во тоа што се албанци. Јас го поставувам прашањето на добар дел од нив, на нивната лојалност спрема државата. Доколку се лојални спрема државата, вакви проблеми ќе нема. Нормални луѓе разговараат, затоа Господ му дал уста, му дал памет да седнат на место и да зборат нормално. Не да се тепат по планини, да се пукат. Почитувани гледачи, ви благодарам на вниманието. Скоро еден час со господинот Лунчев во студиото на телевизија Сонце. Останете со нас.